Почитувани, Јавното претпријатие за просторно и урбанистичко планирање создаде европски лик на Прилеп. За време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ започна градежна експанзија која доживеа Прилеп во последните 12 години. Овој лик на градот во голема мера е плод на реализацијата на проектите на јавното претпријатие ЈПЗПУП. Плоштадите во центарот на градот, фонтаните, парковските површини, ревитализацијата на фасадите, новата општинска зграда, училиштата, градинките, спортски објекти, градскиот превоз, паркинзите, како и многу други објекти кои никнаа во последниве години, на градот му дадоа сјај и европски лик кој што овој град го заслужува. Со постоењето на ова претпријатие, граѓаните преку своите урбани заедници и Советот на општина Прилеп добија ексклузивна можност да учествуваат во разубавувањето на својот град преку свои идеи и проблематики кои се преточуваа во проекти, а потоа и во реализирани целини. Таков е примерот со ревитализацијата на Паркот на Револуцијата, кој беше идеја на нашите сограѓани, мултимедијалното плато и туристичките патеки до црквите и манастирите во населбата Варош, потоа градскиот превоз, паркинзите, плоштадот Александрија, новата општинска зграда, царинскиот терминал, покривање на градскиот пазар, цветните патеки во Старата чаршија, арт плоштадот, изградбата на плоштадот со кружен тек и скулптура посветена на борците од Карпалак, потоа кружниот тек Прилепските бранители, реконструкција на паркот во близина на судот, изградба на нови паркови во населбите Точиле, Ѓогдере, Големо Коњари, паркот во населеното место Мало Коњари, Беровци, Селце, црквата Света Петка и многу други проекти со кои Прилеп доби нов современ лик. Почитувани, со ова ВМРО-ДПМНЕ покажа дека Прилеп се сака со дела, а со инвестициите во совремувањето на градот и населените места се градат и визиите за идните генерации. ЈПЗПУП се јавува како изработувач на урбанистички плански документ, односно Генералниот урбанистички план на градот, со кој е проектиран идниот развој на градот во наредните 10 години. Со овој плански документ на градот му се дава можност за развој на секоја смисла: развој на инфраструктурата, патната мрежа, водовод, канализација, електрична и најново гасоводна и оптичка мрежа. Се потврдуваат постојаните и се обезбедуваат нови зони за развој на домување, индивидуално и колективно, зони за изградба на јавни објекти, училишта, болници, детски градинки, старски домови и други, зони за рекреација, парковско и заштитно зеленило, работни индустриски зони и друго. Овде нема да застанеме. ВМРО-ДПМНЕ и ЈПЗПУП заедно со секторот за урбанизам при општина Прилеп во наредниот период се подготвени да продолжат и понатаму да биде главниот креатор на изгледот на нашиот град. Како идни проекти за градот се предвидени: партнер уредување на црквата Свети Атанаси во Варош, стадионот кај фабриката Металец кој се планира да стане современ тренинг центар, спортскиот терен за мали спортови во населба Ѓогдере втора фаза, мини голф игралиште во Паркот на Револуцијата, нови мостови на градската река и реконструкција на веќе постоечките, нова туристичка населба во близина на Вештачкото езеро, средување на парковските површини во населба Точила, Бончајца и уште многу други проекти.